Преку изработка на локални акцијски планови ќе се подобрува животот на пензионерите од Виница и Македонска Каменица. Истите ќе ги работи невладината ИНИ од Виница, која предвидува анкетирање на над 400 пензионери од двете општини на Истокот. Видлива е потребата од палиативна грижа, но и генерацијско приближување и наоѓање на свое место во секојдневното живење на старите лица. Токму поради тоа се наметнува потребата од организиран пристап во надминување на ваквите предизвици, кои ќе бидат преточени во акцијски планови со цел стратешки пристап и унапредување на квалитетот на живење на старите лица. Општина Виница ја сметаат и како една од општините од кај што имаме и најголем број на иселување на младите лица, а токму заради тоа и сметаме дека потребно е да и се даде шанси на старите лица, да им помогнат на младите лица и сите заедно да креираат политики еднакви за сите. Проектот започна да се спроведува неодамна, а се очекува стратешките документи да бидат изработени до крајот на август 2018 година. Очекуваните резултати на проектот се изработени и усвоени локални акцијски планови за старите лица на овие две општини и соодветна подигната јавна свест за социјална инклузија на старите лица во Виница и Македонска Каменица. Во меѓувреме, освен невладините организации, решение за најголемиот пензионерски проблем бараат и општините од Истокот. Имено на сите нив, заеднички приоритет им е изградба на сместувачки капацитети за лицата од третото доба. Ние пред неколку денови имавме состанок Источно-плански регион граначалниците и се обврзавме да во 2019 година се изгради еден старечки дом на оваа територија. Без разлика дали ќе биде во општина Виница, во општина Кочани или во било кој регион, пред се мораме овие лица да ги згрижиме, бидејќи голем дел од овие лица се останати сами, а нивните семејства се во странство. Проектот наречен за подобар живот е дел од акцијата за социјална инклузија на стари лица спроведувана од Црвениот крст. Финансиска подршка на проектот даваат Европската унија, Австрискиот Црвен крст и Австриската агенција за развој и соработка.